Производството на компост од биоотпад во Пробиштип влегува во завршна фаза. Во општината веќе пристигнаа две компостари кои се поставени на планираните места. Техничкиот персонал кој ќе управува со компостарите ја помина првата обука. Следи обука и за населението, пошто компостарите ќе бидат пуштени и во функција. Станува збор за исклучително квалитетни и корисни машини кои работат компостирање во еден сосема затворен процес, без никакво штетно влијание врз животната средина. Да можеме да отпочне оној период на следење, како работат компостарите, колку семејства ќе бидат вклучени. Пробиштип е прва општина не само во регионот, туку и во државата која започнува со компостирање на органскиот отпад. Едната целна група е угостителските објекти. Да отпадокот од храната го фрлат во овие компостари, но и две населби на територија на општина Пробиштип. Целта, ќе повторам, на овој проект е преку практично и научно истражување да околу единиците да покаже ефикасност на воспоставување на новиот систем за собирање на отпад. Добиеното органско ѓубриво ќе може да се користи за наѓубрување на јавните површини во општината. Во исто време, Пробиштип се издвојува како општина лидер кога во прашање е промената на навиките на луѓето во справувањето и сепарацијата на отпадот.